Poštovani predstavnici na medijumi, evo danas je čest od našeg grada, prvična poseta na novijot ambasador na Ugarije, gospodin Jozef Bencene, ova ekscelencija, koja je protokolarna poseta za zapoznavanje na gradovite vo Makedonija, među koji prvi trek u grada gi izbira kumanom kako jedna točka od političko to življenje, odnosno jedan prezent na jedna građanska opcija kako što je Kumanovo. Во првиот дел од разговорот го запознав со сите специфики на живење на град Куманово, обштите карактеристики на градот, демографската, етичката, културолошкото, стопанската култура, културното и спорското живење и политичката карта на град Куманово. Во вториот дел од разговорот имаме многу интересанти разговори во однос на подршката на угарската влада во однос на евроинтеграцијата на Републиката Македонија, Стопанскиот совет за подршка на развој на стопанството, иницијативата на господиот Јоже за инклузија на стопанственици кои доаѓаат во Македонија да го посетат регионот и новата индустријска зона, инвестициите во енергетиката и во индустријата. И како една од можните идни проекции, понуда за збратимување со некој пропорционално развиен град, кој, еве господинот амбасадор каже, имате и левица на располагање, бидејќи јас сум еден од ретките од левицата, може би Сеген, може би некој друг град, за апликација за збратимување како услов за наредни наши заеднички проекти во европските фондови, неговото искуство, како долгогодишен политичар во Унгарија, пред се бил началник на јавна безбедност, бил градоначалник во два мандата на една општина во Унгарија и сега дипломат на унгарската влада. Неговото искуство од локалната самоуправа во насока на заедничките настапи пред Европската заедница и Европските фондови, значи ги отвориме можностите за една таква апликација. Од моје име, од име на граѓаните на Куманово, благодарам на господинот Јоже Бенце за посетата, неговата екселенција. И мислам дека ова е една плодна посета која даде едни визии, едни смерници како да се организираме како земја која сака да биде асоциативна членка на Европската заедница, нивното искуство и знаење да ни го дадат и да ни насочат во правилна насока во интеграцијата. Благодарам од моје име, се надевам дека ова посета е вовед во